Хеликоптерот на МВР полн со специјалци се појави од западината на Водно. За да спаси неколку лица заглавени на скопската жичница. Без трошка страв, полициските тигри се спуштија од леталото и се качија на најблискиот столб до заглавените кабини. Појажињата стигнаа до кабините. Ги обезбедија и прегледаа заглавените лица и со јажиња безбедно ги спуштија долу. Тешко повреденото лице беше со лежалка качено на хеликоптерот. Друго заглавено лице, на непристапен терен, беше извлечено директно од кабината на жичницата во хеликоптерот. Еден припадник на специјалната единица влезе во кабината, го обезбеди и прикачи заглавеното лице на јаже и сајла и потоа беа извлечени нагоре. Ова се случуваше денеска на скопско Водно, но само за да ни покаже како би изгледало нашето спасување доколку останеме заглавени на некоја жичара. Спасувачката акција беше дел од показните алпинистички вежби кои ги изведоа припадниците на специјалната единица на МВР во рамки на одбележувањето на Денот на полицијата. Ова зад мене се припадниците на специјалната единица на МВР, кои овде на Водно изведоа опасна вежба за спасување на повредени лица од жичарницата. Од пуштањето на употреба на оваа жичарница, ова е прва ваква вежба за спасување, со што македонската полиција покажа дека е способна да се справи со сите состојби. Специјалците за вакви акции претходно се обучувани на Алпите со австрискиот алпинистички специјален тим. На вежбата присуствуваше целото раководство на МВР, но и странски представници во земјава. На најзаслужните годинава, во рамки на Министерството, им беа поделени благодарници. Јовче Ременски, помошник директор во Управата за безбедност и контраразузнавање. Сали Салија, помошник директор во Бирото за јавна безбедност. Вежбата предизвика интерес и кај граѓаните кои случајно се најдоа на планината. Сите со воодушевување гледаа како изгледа една ваква спасувачка акција.